Европа, Северна Африка, Блискиот Исток и Азија деновиве се погодени од екстремни горештини, при што температурите се искачија над 40 степени на многу места, предизвикувајќи шумски пожари и смртни случаи поврзани со горештините. Во петокот, Метеоролошката канцеларија на Англија го издаде своето прво црвено предупредување за екстремна топлина за понеделник и вторник во поголемиот дел од Англија, вклучувајќи ги тука Лондон и Манчестер. Рекордната висока температура некогаш забележана во Англија е 38,7 степени, забележана во Кембридж на 25 јули 2019 година. Агенцијата за здравствена безбедност на Англија исто така го зголеми предупредувањето за здравјето поврзано со топлината од трето на четврто ниво, при што болниците се подготвуваат за скок на бројот на примени пациенти. На жителите им се советува да не седат на сонце помеѓу 11 и 15 часот, да пијат многу течности и да избегнуваат физички напор. Мапата подолу ги прикажува највисоките температури некогаш забележани во секоја земја низ светот. Најмалку 22 земји забележале максимални температури од 50 степени или повисоки. Во моментов највисоката официјално регистрирана температура е 56,7 степени, забележана во Долината на смртта во Калифорнија, и тоа во 1913 година. Најголемата позната температура во Африка е 55 степени, забележана во Кебили, Тунис во 1931 година. Иран го држи рекордот за највисока измерена температура во Азија од 54 степени, што ја забележа во 2017 година. Највисоката температура некогаш забележана во Европа е 48,8 степени на италијанскиот остров Сицилија на 11 август 2021 година. Во 2020 година островот Сејмур на Антарктикот забележа максимална температура од 20,7 степени. Според Светската метеоролошка организација СМО, температурите на Антарктичкиот полуостров се зголемиле за речиси 3 степени во последните 50 години.